Новиот циклус отворени денови во катастарот започна денес во Штипското одделение за катастар. Планот е отворените денови да траат до 2 февруари идната година, а ќе се реализираат во сите 30 подрачни одделенија на катастарот низ Република Македонија. Денешниот ден е посветен за граѓаните, а утре за бизнис секторот и приватните геодетски фирми. Оваа година циклусот на отворени денови на катастарот ја започнуваме токму од тука, од Штип. Исто така денеска имаме екипи во Велес. Минатата година беа примени преку 2900 граѓани кои што дојдоа на отворените денови на катастар, зборам за цела држава. Тука во Штип беа примени 42 граѓани. Од тие 2900 на ниво на цела држава, на 800 граѓани им беа решени предметите веднаш на лице место, значи се работеше за определени технички грешки на катастарот, каде што можеше веднаш да се интервенира, додека на другите им беше даден совет како да постапат. Најчесто граѓаните на отворените денови во катастарот поставуваат прашања во врска со сопственичките права и легализацијата на имотите. Генерално граѓаните како најчести проблеми ги истакнуваат проблемите кои што се јавени при авионските снимања на самите парцели, односно разликите што се јавуваат меѓу соседите, односно уредувањето на меѓите на едни соседи со други како резултат на авионското снимање. Други проблеми кои што ни се јавуваат е во делот на легализацијата на дивите градби. Значи, граѓаните се интересираат, на почеток имаше повеќе проблеми во тој дел, посебно ако објектот влегува во некоја катастарска парцела која што не е во сопственост на самиот граѓанин, но со измените на законот за легализација на бесправно изградени објекти, веќе и тоа се надмина. Сега со изјава од самиот сопственик на објект дека повеќе од 20 години е изграден, го има објектот, е изграден објектот, истиот може да си го легализира и се запише во катастарот. Инаку, граѓаните се задоволни од работењето на Штипското подрачно одделение за катастар. Да, и презадоволна. Кога да сум дојдела, секој пат сме завршиле работата како што треба. За да извадам имотен лист. И навремено се заврши работа. Сме задоволни, мислам дека најдобро работат од сите шалтери моментално собрани. Ако работат сите како нив, ќе бидеме презадоволни сите. И директорката на Штипското одделение за катастар Лидија Михова задоволна од работењето, но и со апел до луѓето да побрзаат да ги средат документите за легализација. Со предметите задоволни сме, значи месечно, како што кажавме, над 2500 предмети и успееме, значи, да го завршиме месецот со нула. И еве сега, значи, да искористам уште еднаш оваа прилика, да ги повикам, уште три месеца е до крајот на оваа година. Значи, сите оние од, мислам, од Парналија, Кучица, Ебеплија, Мал Габер, Голем Габер, што ги немаат запишано своите имоти, значи имаат уште три месеца право да дојдат во катастарот, да пополнат една пријава за ажурирање по службена должност, за да ги изложиме имотите, се она, значи, што останало неизложено во 2007 година. На денешниот отворен ден на катастарот во Штип, Трпески апелираше и до сите граѓани кои поднеле барања за легализација на диво градби заклучно со септември 2011 година, до крајот на годината да достават геодетски елаборати до општините и тоа да го сторат час поскоро, затоа што земјава има само 142 геодетски друштва, а околу 200 000 неизработени елаборати.